Ви информирам дека денес Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој на сметките на 11.828 субјекти исплати 254.782.000 денари за одгледувачите на градинарските култури. Станува збор за исплата за мерката 1.5 директни плаќања за градинарско производство под контролирани услови. Заедно со денешната исплата, Агенцијата од почетокот на годинава, а по програма за земјоделство 2019, исплати вкупно 1.214.000.000 денари за земјоделците кои гледуваат поледелски култури, за лозарите, а денес и за градинарите. Праксата за навремена и неселективна исплата на субвенциите продолжува. Парите за земјоделските субјекти се исплаќаат во период кога на земјоделците средствата им се најпотребни, односно пред почетокот на новата реколта, кога земјоделците сериозно треба да се посветат на користењето на агротехничките мерки. Земјоделците заслужуваат средствата кои им следуваат да ги добијат на време, со цел да си ја испланираат новата производна сезона и единствената обврска во наредниот период да им биде како да добијат квалитетен род. Маката на земјоделците мора да биде наградена, оваа влада се грижи за земјоделците и ја вреднува нивната мака и труд. Агенцијата и во наредниот период ќе продолжи да навремено ги исплаќа субвенциите согласно со закон и без селекција. Се само да се создадат што подобри услови за развој на агросекторот. Благодарам.